Добар ден и од мене. Најпрво да се заблагодарам на Цивил, што одвои простор да се прозборува за една категорија на граѓани, заборавена, односно обесправена категорија на граѓани, а тоа се граѓаните со попреченост. Јас доаѓам од Сдруженијето Инклузива, односно Сдруженије за промоција и развој на инклузивно општество, но и сум родител на возрасен син со попреченост. Така да оваа проблематика ја работам веќе 33 години, колку што има мојот син. Од 2005 година оставив работа за да бидам обесправена, бидејќи немаше кој да се грижи за мојот син. Од минатата година, ние како Сдруженије работиме на правото на избор, правото на глас, но и правото на политичко учество на лицата со попреченост. Затоа што сметаме дека оваа категорија на граѓани не биде вклучена во политиката и во изборниот процес, не може да ги оствари своите права, другите загарантирани права. Што утврдивме? Направивме анализа и утврдивме дека од осамостојувањето на Република Македонија, па до денес, нема ниту еден пратеник лице со попреченост. Ги запрашавме политичките партии зошто е тоа така. Одговорот што го добивме е загрижувачки. Сметаат дека оваа категорија на граѓани има мал интелектуален капацитет, што не е точно. Јас гарантирам дека 90% од лицата со попреченост имаат многу поголем интелектуален капацитет од бројни политичари што ја водат нашата држава и ке работат посовесно и почовечно од нив. Нема да се подложни на корупција, нема да се подложни на манипулации со граѓаните, туку ќе работат по законите, по законските одредби. Најпрво анализиравме законските одредби, односно правата на лицата со попреченост, значи конвенцијата за правата на ова категорија на граѓани е подписана 2006 година, ратификувана 2011 и од тогаш наваму нашата држава има обврска да ги усогласува законите со конвенцијата на правата на лицата со попреченост. Што е сторено во поднос на ова прашање? Се уште се гледа на лицата со попреченост со милостиња, дека треба нешто да им се подари или да се пренесуваат само жални приказни. Тоа не треба да е така. Ова категорија на граѓани има исти права како сите нас и треба да се почитуваат. Уставот на Република Македонија дава право на глас на сите граѓани на Република Македонија, освен на лицата на кои им е одземена деловната способност. Тоа е дискриминација. Истото тоа е пренесено во изборниот законник. Лицата со одземена деловна способност, никој не ги прашал, ниту утврдил дали се деловно способни. Туку нивната деловна способност се одзема по смртта на родителите, по автоматизам, да наследат пензија или други права од социјална заштита. Значи, да се запрашаме каде живееме. Дали некој слушнал на право на избор со поддршка и на најтешката категорија на граѓани зборува? Значи, веќе во неколку земји кои се наоѓаа во поранешна Република Југославија, им е дадено правото на глас на лицата со одземена деловна способност. Тоа треба што побрзо да се стори кај нас. Никој не може да го избрише човек кој постои, да го нема во избирачкиот список. Што правиме ние да се запрашаме? Овие луѓе, откако ќе им се одземне деловната способност, пишат од гласачкиот список како непостоечки личности. Некој што живее во оваа држава,
да го нема, тоа е навистина недискриминација. Немам збор како да кажам. Тоа ќе се случи еден ден и на мојот син, но нема да дозволам. Како него има илјадници во Македонија. Бидејќи кај нас не постои регистар, воопшто не се води ред за оваа категорија на граѓани, ние се водиме со податоците од Светска здравствена организација, каде што покажува дека 15% од население во целиот свет се лица со некој вид на попреченост. Во земјите во развој бројката е многу поголема, но и да е 15%, тоа е голема бројка. Каде се нивните семејства? Второто што го анализиравме е кампањите на политички партии. Значи, ниједна кампања не беше пристапна и достапна за лицата со попреченост. Никој не водеше грижа информациите да бидат разбирливи. Исто така ги следевме и медиумските известувања. Само два медиума во нашата држава за време на дебатните политички емисии, каде што политичките партии ги презентираа нивните програми, имаа толкувач на знакован јазик. Значи, тоа е многу малку. Просториите на политички партии се непристапни физички. А никој не знае да комуницира со оваа категорија на граѓани, бидејќи во групата на лица со попреченост постојат лица со оштетен слух, со оштетен вид, со интелектуална попреченост. Значи, тоа е лепеза на граѓани, каде што треба да се знае како треба да се комуницира со нив. Исто така ги анализиравме и извештаите на домашните и меѓународните наблюдувачи. Сите имаат, ја имаат утврдено физичката непристапност на гласачките места. Но ги нема оние податоци што ги дадовме ние. А ние анализиравме и за физичката пристапност во два региона, во Полошкиот и Североисточниот регион. А 63% од гласачките места се физички непристапни за лица со телесна попреченост. Исто така анализиравме организирање на гласачкото место, наидовме на загрижувачки податоци. Значи, на самото гласачко место имаше проблеми уште при подпишувањето на списокот. А тука слепите лица не може да знаат каде да се подпишат. Немаше доволно простор помеѓу избирачките одбори, гласачките кутии и параванот за гласање за да помине лица во количка или лица со придружник. А на лицата кои што гласаа со придружник не им беше дозволено да гласаат со нивен придружник, односно лице од доверба, туку им беше беа приморени да го отворат правото на глас со некој позадини или дел од избирачките одбори што беа на денот на гласање. Многу од лицата се откажаа, бидејќи не сакаа да кажат на туј човек што не го познаваат за кого ќе гласат. И тоа е во ред. На слепите лица тајноста на гласањето 100% им беше нарушена, бидејќи тие не гласаат. Гласа некој друг на место нив. Нема создадено услови овие лица да гласаат самостојно. За лицата со интелектуална попреченост, никој не водеше ред да дава кратки и јасни информации, зборувам и за политичките партии, и за медиумите, и лесно разбирливи. Односно, да зборуваме за да не разбере секој граѓанин, не само лица со попреченост. Кога ќе зборуваме едноставно и кратко, за оно што сакаме да го кажеме, сите ќе не разберат. Ние сите употребуваме термини што понекогаш по големиот дел од политичарите и тие не ги разбираат, а не да го разбере некој обичен граѓанин. Тоа е во делот на организирање на изборите. Параваните за гласање за лицата со попреченост се нестабилни. На претходните избори во 2016 година
беше нарушена тајноста на гласањето на сите граѓани затоа што предната страна на параванот беше многу ниско. А не на лице со попреченост. Ке ви кажам еден пример, девојче со оштетен вид, нецелосно слепо, каде што се откажа на денот на гласање, бидејќи кажа, јас гласачкото ливче треба високо да го подигнам до очи, да го притиснам бројот за кој сакам да гласам, за да можам да заокружам. И се откажа затоа што параванот не ја штитеше тајноста на мојот глас. Значи, тоа е дел од оноа што ние го утврдиме, има многу поголеми работи. Уште од првиот ден кога почнавме да работиме на темата, побаравме состанок со Државна изборна комисија. Обезбедивме состанок после 8 месеци. Сите наши препораки се доставени и се прифатени. Ова е нешто што радува. Значи, Државната изборна комисија, кога слушна што сме сработиле во изминатиот период, ги прифати сите препораки и ние им дадовме време, дел од нив да бидат прифатени за 3 месеци, дел од нив да бидат прифатени за година дена. Значи, почна со работа и се работи на темава што сите треба да се радуваме. Во законските одредби оставиме за една година, што зборував за деловната способност, но и за правото на гласање на лицата што се наоѓаат во згрижувачки семејства, односно лице оддалечено 200 км од местото на раѓање, мора да дојде да гласа во местото на раѓање. Не може да го оствари своето право онаму каде што живе 15 години. Значи, тоа го оставиме за година дена. Но сега моментално, што ќе се успее за локалните избори, се направи детална проценка на 88% на гласачките места. Ние направиме во два региона, но заедно со Државна изборна комисија, со Обштински изборни комисии и со невладени организации, во период од 10 дена се направи проценка на 88% од гласачките места. На страницата на ДИК, кога ќе внесеме податоци за да видиме дали се наоѓаме на гласачкото на списокот, излегува копче каде што може да се провери пристапноста до гласачкото место. Целиот прашалник на кој работиме е достапен за сите граѓани, не само за лица со попреченост, за да видат дали гласачкото место е пристапно физички за лицата со попреченост. Во моментот се подготвува форматна папка, каде што ќе се вметнува гласачкото ливче. Папката од предната страна е на браво писмо, но има и отвори со бројки, каде што слепите лица за прв пат на овие локални избори ќе гласаат потполно самостојно. Се обидоа од ДИК препораката што ни беше за веб страницата да биде достапна за лицата со попреченост. Се обидоа, но за жал мислам дека за локалните избори нема да биде достапна, но се работи на темата. Значи, има формати на документи, ова би сакала до сите институции да го пренесам, што слепо лице кој чита со читач не може да ги прочита, односно форматот PDF не е достапен за читање, а тука се сите правилници и известувања од Државна изборна комисија за гласачкото право во таков формат. Значи, ние ќе работиме и за локалните избори, и еве, ексклузивно за денешните учесници, кажуваме дека ќе видиме и дел од наблюдувачите на цивил, каде што овој пат ќе се вклучиме со десетина наблюдувачи, но понатаму ќе работиме на цела територија на Република Македонија. Бидејќи мислам дека никогаш нема да има демократија ако сите луѓе немаат еднакви права. Толку од мене, но стоиме на располагање за сите права.